а ми е посебно драго што оваа година, мислам дека и од наредната година со усогласувањето на пензиите, ако добро знаеме линеарно покачување на сите пензионери, што мислам дека најголем дел од пензионерите се задоволни со линеарно покачување него со процентуално. Ако не се лажам, тоа ќе биде 700 денари со осогласувањето, прилика 150-200 денари до околу 900 денари би дошло идната година, што мислам дека не е за подценување и покрај тоа зголемување и усогласувањето на пензиите нема земање на кредити или пак задолжување на фондот за пензиско осигурување, што е многу важно за една држава и сигурен сум дека владата тоа ќе го регулира фондот за пензиско осигурување, исто така за да нема тектонски пореметување или потреси за време на целокупното идно живење во наредниот период. Локалната самоуправа, знаете вие, голем дел, барем ако не сите, дека има стапено простории за здруженијето ваше на пензионери и му е многу драго што во Прилеп една од поголемите општини каде што има голем број на пензионери. Општина Прилеп заедно со Долни и Кривогаштани, ако не се лажам, има околу 14.500 пензионери, а во градов околу 12.500. Вие сте таргет група која што вистински треба да му се отдаде признание и посебно внимание. Мислејќи дека најголема грешка е направена во 2014 година, кога законот за усогласување беше ставен во мирување. Со тој закон за усогласување пензионерите добива 50% од покачувањето на животните трошоци и 50% од покачувањето на просечната плата на државата. Но тоа се стави во мирување и после тоа се даваше по 500, два пати на 600, за сега да се дадат 730 денари, со некој скалесто покачување да дојде до 900 денари.